one-on-one web content, brought to you by Good Nature. Инаку не знам дали знаеш, Маријане, Петре Шилегов остварил контакти со Марс. Како? Планетата, не чоколадцата. Планетата. Каков Марс, што има врска Марс сега? Значи, чекај малце. Што нема на Марс? Живот. Е, па Петре Шилегов шо ќе донесе? Ете така. Добра ти е. Ете го, Петре. Дојде живот. Дојде живот на Марс, драги пријатели. По еден марсовец вработен во секоја фамилија. Да. Е, Петре, дајте слика од Петре како се радува. Еве го, се радува. Клима, вика, окей, живот, имаме, добијаш. Абе, ова има како четири раце да има, овој да не ни прави некои фори нешто. Не, не, ова изгледа што беше на Марс. Па го префатило нешто, некоја бактерија, можда па му израснале. Е, само нека ги мачка со ракија, ќе му помине. Абе, ги мачка, ги мачка тој. Ги мачка. Исто што друго нема на Марс, а нема ни кај нас. Воздух. Нема на Марс, нема ни кај нас. Ајде, да не ги терат сега да се возат со ЈМП. ЈМП? Јавен марсовски превоз, жаре. А да се возат за да Да. Да има и таму некои мерки. Не застанува работата тука, билатералните односи продолжуваат со тоа што Заев се сретна со марсовскиот премиер и најново сме прифатиле да ги избришеме сите филмови, серии и книги кај што марсовци не напаѓаат. Тоа не постои во историја. Го нема. Ја договориле. А кажи ми, марсовците како гест што ќе направат вака за нас? Марсовците за возврат побарале планетава да си го смени името. Ама бе, зошто? Е, па на Марс имало земја. А, не може. Има логика. Не може, не смее. Значи, мораме да си ја побараме и нивната. Па треба да ја смениме нашата. И како ќе се викаме? Северна земја. Северна. Северна земја од сега ќе се вика. Затоа некако залади малку. Затоа залади.